Со широко отворени насмевки и срца, подароци полни традиција на етникумите, претставниците на делегациите, репрезенти на фолклорните и суштествени народни обичајни форми на Романија, Србија, Бугарија, Словачка, Северен Кипар и Турција, пристигнаа на официјалниот прием кај кривопаланечкиот градоначалник, кој во име на локалната самоуправа, организатор на Интернационалниот фолклорен фестивал, ги удостои гостите. Мислам дека сите се импресионирани, прво од самата организација, од фестивалот, од нашиот манастир, каде што дел од нив се сместени. Сметам дека се задоволни, дека, еве, и тие ни покажаа што знаат и што умеат, ја пренесоа нивната култура на фолклорот од нивните држави кај нас. Сметам дека, еве, синоќа помина еден убав ден, ќе имаме уште два прекрасни денови обоени со разни фолклори. Најчесто тоа се поздрави од нивните градови, од нивните градоначалници, поздрави возвратени кон нив, размена на подароци и така, една убава работа, убава средба со млади луѓе, со луѓе кои се исполнети со нешто разиграно, со забава, со она што тие дошле да ни го претстават на нас. На приемот, покрај размена на добри желби и искуство од настапите, беа разменети автентични подароци од краевите од кои доаѓаат гостите, а не изостанаа и впечатоците и импресиите од градот, луѓето и природата. We are coming from Turkey. My name is Meriç. Ние доаѓаме од Турција, се викам Мирач, нашата група е Егинорусти. Ние го претставуваме Институтот за технологија од Измир и нашата група постои веќе 20 години. Изведуваме по пет перформанси годишно. Ние прв пат сме во Крива Паланка, ни се допаѓа градот и ви благодарам за поканата и за гостопримството. Организацијата е навистина добра во хотелот и на приемот, навистина го цениме тоа. Hello, my name is Emete. Здраво, јас сум Емате. Ние сме од Северен Кипар. Многу ми се допаѓа вашиот град. Сите учесници од групите се многу пријателски настроени и тоа особено ме радува. Имено, јас прв пат сум тука. Луѓето се добри, пријатни, пријателски настроени и гостопримливи. Naša grupa sa volá Komanička. Ние сме од Словачка, од градот Свидник. Нашата група се вика Команичка и го претставуваме нашиот фолклор, словачки фолклор со руски етникум. Фестивалот е на високо ниво, има застапеност од повеќе нации и националности. Мило ми е што можеме и ние да се претставиме тука и се надеваме дека фестивалот ќе опстои уште многу години. На годинашниот тридневен меѓународен фолклорен фестивал ќе продефилираат околу 300 играорци, репрезенти на фолклорот и традицијата од седум европски, балкански и азиски држави.